Попречени од паркирани возила и контејнери. Ова е сликата од велосипедските патеки долж булеварот Илинденска. Патеките имаат за цел да им овозможат на велосипедистите непречено учество во сообраќајот, но тетовци со поделени мислења околу функционалноста на истите. Додека едни мислат дека е добро што има вакви патеки, други сметаат дека се крајно нефункционални. Ма какви функционална, видите како е тоа. Катастрофа, не е функционална. Супер. Супер, нема разговор. Ова? Ова, не знам што е ова. Кај има у главна улица да има вака премин за велосипедисти? Ова, јас знаем, у Скопје сум видел, ама тоа е у тротоарот, голем, колку е широк, па има и, исто има и ова за велосипеди. Треба, ова многу добро што е направено за сите, ама уште ги блокираат со колата што паркираат овде. Не е добро. Да беше подолга, подубаво. Иначе многу има, ги стават на тротоари аутата и овие. Не знам што вака некултурен народ. Иначе вака е многу реално, многу убаво. Има луѓе и кај да, по која да идат, по која патека, да се знае дека каде е велосипедот, каде не е. Да, да, функционира, ама малку се паркираат колите. Тоа треба да се внимава. Од Општина Тетово добивме став дека за контејнерите ќе се направат посебни места за да не ги попречуваат велосипедистите. А што се однесува до паркираните возила, велат дека истите ќе бидат отстранети од тие места во содејство со надлежните служби за непрописно паркирање.